На екипата на Брегалница вчера и се придружиа дълго на елованите мексикански футболери, начело с новия тренер Кирил Емилов. Станува сбор за четворица млади футболери – Луис Гомес, Луис Сампайо, Мигел Джескас и Григорио Моско. Това са четири играча, които... Тоа се четири играчи кои играле во прва лига во Америка, од кои со двајца од нив работев година и половина и ги познавам добро. Тоа се млади играчи кои што доаѓаат овде со желба да се докажат и со големи амбиции. Најмладиот е 18 години, а другиот е 20 години. Додека останатите двајца имаат по 22 и 23 години. Со млади играчи. Новиот тренер Емилов најави промени во клубот, а исто така и даде дознаење дека сепак овде пристигнал подготвен. Направив неколку анализи во врска со играта на Брегалница, промени се разбира дека ќе има. Јас имам еден систем на игра кој што е популарен во Европа и го практикувам неколку години. Минатата сезона Брегалница заврши на седмата позиција со 44 болови. Амбициите на новиот тренер годинава се на Штипскиот праволигаш да му се отвори патот кон Европа. 19 членови на карате клубот Партизан полагаа за жолт, црвен, зелен, плав и кафе в пояс. Карате клубот Партизан ја држи традицијата од почетокот на своите постоење да ја практикува програма за полагање која е изготвена од Светската Вадеру Карате Федерација со седиште во Токио и изготвена од основачот на Вадеру стилот Хиронори Оцуку. Високо признание им се оддаде на Михајло Кочубов и Симона Златева, кои полагаа за втори дан. Имам и надпревари, имам успеси, имам постигнато добри резултати, мислам дека заслужувам. Ова е голем успех за мене, долго го очекував ова и сум многу горда на себе. Каратото е спорт за сите генерации, а вистински пример за тоа е и еден од најстарите членови на овој клуб. Ќе видат доста промени пред се во секојдневието, во начинот на живот, во исхраната, ќе остат многу промени, пред се мислам за здраво тело, здрав дух, каратото ќе биде одличен начин на живење. Инаку, карате клубот Партизан е еден од најстарите клубови во Штип. Каратистите досега имаат настапувано на многу домашни меѓународни надпревари и секаде имаат остварено забележителни резултати.